И овој пат во Бодилајн имаме секогаш нели една нова звезда, тоа е Оливера Ѓорговска. Ке позборуваме малку за нејзиниот стил, имидж и така натаму. Оливера, гледам имаш преубав темп. Од каде го доби? Беше на одмор или? Па добро, овој предби, значи, не бев на одмор, беше работна, али истеравме нака одмор во Египет, во Хургада. Пред да отидаме, те се подготвив и малци со соларијум и ето, малци боичка си пати. Супер, изгледаш, топ, секојаш изгледа по-свежо, бронзен тен, секојаш е најго. Кажи ми, користаш ли нешто као заштита за косава, бидејќи веројатно беше изложена подолго време на плажа, на сонце? Така. Дали нешто заштита користаш? Пошто сепак гледам дека е природна и убава, меѓутоа сепак заштитата од сонцето е неопходна. Па дефинитивно користам заштита за коса, значи покрај што користам шампун за коса, обавезно маска и разни регенератори за обновување на самото влакно, затоа што дефинитивно се суши. Мој совет е, дупак кога ќе бидеш изложена на сонце, секогаш значи да избегуваш директно изложеност на сонце. Тоа подразбира, ако си веќе, значи како рекеш марани, капи или фактори заштитни за нега на коса, значи дека се изложена на сонце, а негата што прави, значи е супер, меѓутоа бидејќи е природна, така не е боена. Препорачувам значи хидрантен шампон, комбинација со добра маска исто хидрантна, значи еднаш месечно да се користи пакување малку длабинско, значи да се надлежи да се направи едно пакување на длабински третман, кој што воедно ги чисти сите прелашни од влакното и се храни со сите потребни состојки, протеини, витамини и други ензими кои што се потребни за нормално изгледа влакното. Исто така искористам тие силиконски капки, нели, за да не расцветам. Тоа е супер за да не пука влакното. Меѓутоа, твојот стил, гледаме дека во последно време е многу так, многу си симпл, многу си едноставна, веројатно и према твоите години. Па да. Или тоа е твој стил кој сакаш да го негуваш? Па, бидејќи сум нова, значи, ново музичко лице на самата естрада, едноставно ето сакам луѓето да ме запознаат како Оливера и потоа со самото развивање на мојата музика сакам да менувам стилови. Да. Не дека не сакам, али ете, сакам да ме запознаат како Оливера, потоа може да смениме нешто така. Супер. Сепак ќе, мислам, сепак си јавна фаца, така да на некој начин пожелно е секогаш да бидеш во различно издание, значи некогаш права, некогаш битка на боја, меѓутоа тоа што сакаш, да си го запазиш твојата едноставност, супер.